Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани добар ден и добре дојдовте во ново издание на емисијата Македонски глас на Македонското црквено радио во Детроит. Јас сум Небојша Карапеовски, а во ова издание централна тема е поставувањето на крстот во манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски Чудотворец на Попова Шапка. Сами тргнете го крстот од Попова Шапка за да нема тензии, порачува градоначалникот на Тетово Билјалка Сами. За поставениот крст на црковниот имот на Попова Шапка, реакции на политичките партии. Со своја реакција се јави директорот на Комисијата за односи помеѓу верските заедници Даријан Сотировски на својот Facebook профил. Исто така со своје соопштение се огласи и Комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи во Македонија. Се одржа промоција на новото културно-уметничко друштво Шара во Тетово. Бараат познавање на северно-македонски јазик. Скандалозен оглас на конзорциумот Бехтел и Енка. Институтот за демократија, човекови права и дигнитет Скопје јавно побара одговор од македонската влада и фирмата Бехтел и Енка зошто на оглас за вработување на работно место водач за односи со јавност се бара кандидат со северно-македонски мајчин јазик. Ова се содржините што ќе можете да ги проследите во следните околу 75 минути. А емисијата ќе ја започнеме со прекрасната песна «Друга земја немаме» од теаречкото трио «Кладенец». Hey, now, boy, you say.
Вчера бевме сведоци дека на Попова шапка се постави еден гигантски крст. Овој непромислен актија вознемири јавноста. Свесни за овој момент, имајќи ги предвид сценаријата кои властите ги искористиле емоциите на граѓаните за да создадат меѓуетнички и меѓурелигиозни тензии, денес сме тука да изјавиме дека ние, челниците на субјектите на Европскиот сојуз за промени, ниту сме биле, ниту пак ќе бидеме против верските символи. На било која исповед, но нема да дозволиме никој да ги злоупотребува овие символи за да создава меѓуграѓански конфликти, бидејќи верските символи секогаш пренесуваат пораки за мир, а не за конфликт, изјави денес градоначалникот на Тетово Билјал Касами на пресконференција организирана од Европскиот сојуз за промени. За волја на вистината, на Попова шапка веќе има еден културен објект на муслиманите и на православните, а тоа до денес никому не му пречало. Но со поставувањето на крстот вчера се создава впечаток дека некој намерно има за цел да создаде инциденти и да створи нови тензии меѓу граѓаните. Ја повикуваме Комисијата за односи со верските заедници, Македонската православна црква, Охридска архиепископија, односно Тетовската митрополија, согласно нивните надлежности, да превземат мерки и самите да го тргнат овој крст и да не дозволуваат верата да се трансформира во инструмент на создавање тензии меѓу нашите граѓани. Воедно го повикуваме Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам како орган со директни овластувања во оваа работа да постапи што е можно побрзо согласно своите должности. Знаеме дека оваа институција е под раководство на Демократската унија за интеграција и доколку не постапат, ќе ги сметаме за тивок партнер на македонските партии, порано со ВМРО-ДПМН, сега со СДСМ, и ги повикуваме итно да постапат врз своите законски обврски, бидејќи таквите провокации се недопустливи за никого. Сведоци сме од минатото дека поставувањето на култни објекти без одобрение, без план и со наметнување, отсекогаш се сваќало како провокација и предизвикувало неповолни сценарија. Имајќи го предвид ова искуство, ние сме гледале вакво сценарио во минатото како една македонска партија глуми лав, а една албанска партија глуми орел пред изборите, а кога ќе влезат на избори, после се претвораат во маче и во врапче. Затоа ве повикуваме на мир, љубов и меѓусебно почитување. Се обраќаме до Македонската православна црква, Охридска архиепископија, да не дозволи да станат жртви на националистичките политики. Ги повикуваме ДУИ и сите македонски партии да престанат да ги злоупотребуваат верските символи за да добијат дневно политички поени, потитно да излезат во јавноста и да побараат од властите на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, да се тргне крстот. На овој начин ќе се создадат услови да се развие меѓусебно почитување и соживот, вели Билјал Касами од Европскиот сојуз за промени. Песна, распугала жар палина. О, тешко, о, сигурна песна.
песните, ниц вековите, а со песната наша век векувавме. Знатите тулумби, баклави и разни други слаткарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на АТКО со задоволство ќе ве услужат. АТКО се наоѓа на 21-та милја и Хејс. Повелете во АТКО. Гробиштата Guardian Angel вие представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Marketing. Thank you.
Директорот на Комисијата за односи помеѓу верските заедници, магистар Даријан Сотировски, на својот Facebook профил напиша: «Потребна е внимателност и воздржаност од сите за ситуацијата околу Попова Шапка. На Попова Шапка со години наназад гради кој како ќе стигне. Тоа е и покрај повиците на многу стручни лица, но и на собственици на викенд куќи и хотелиери, Општина Тетово не најде за сходно да го разреши преку усвојување на урбанистички планови и соодветно одобрување на изградба, поставување времени објекти, опрема и инсталации, но и соодветна непристрасна и неселективна надзорна и казнена поставеност. За разлика од многобројните објекти на катови и со оградени дворови на државно земјиште, крстот е поставен на манастирскиот имот и прашање е дали било каде во земјава за поставување на крст во дворот на манастир некој дал дозвола. Крстот е верско обележје. Што правиме со многуте објекти, профани и сакрални, изградени на државно земјиште? Ете, на Попова Шапка такви има насекаде. Зошто за ниту еден од нив не заседаваше вонредно советот? Добро е да се одржи вонредна седница на Советот на Општина Тетово, како што побарале дел од советниците. Но нека биде отворена за јавноста и нека се понудат одговори на многу прашања кои граѓаните со сигурност ги имаат. Двојните аршини се погубни за демократијата. Зачудува и експресно свикување на вонредна седница за нецели 3 часа од барањето. Особено имајќи во предвид дека, на пример, барањето на предлогот на Тетово Сака Парк да биде разгледан на седница на Советот на Општина Тетово се уште чека, речиси, 2 години. Верските символи ги следат верските објекти. Крстот и минарето одат со цркви и џамии. Во мултикултурно и мултирелигиско општество со секој човек мора да оди толеранцијата и почита кон различниот, вели директорот на Комисијата за односи меѓу верските заедници Даријан Сотировски. Со своје соопштение по повод изјавите на градоначалникот на Општина Тетово Билјалка Сами се огласи и Комисијата за односи со верските заедници. Комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи повикува на внимателност и воздржаност од граѓаните, како и мудроста во раководењето со институциите од оние кои добиле мандат од граѓаните да градат хармонично мултикултурно општество, кое само по себе не подразбира исклучивост на ниту една култура, туку нивна коекзистенција и почитување на различностите. Комисијата останува посветена во напорите за одржување на добрите меѓуверски односи, па имајќи ја сензитивноста во предвид, апелира политиката и на неа сродните интереси да не се вмешуваат во меѓучовековите односи. Во однос на изградбата на профани и религиозни објекти, како и поставување на нивни обележја на туристичкиот центар Попова Шапка, упатуваме на неселективна и принципијална поставеност на Општина Тетово, се вели во соопштението на Комисијата за односи со верските заедници и религиозните групи во Македонија. Ништо
stara sestro najmila. Kraj tebe ja mi na flado sta. Ako svrati Ilija, moj ta ljubov najmila, te molam, kaži mu, kaži mu ja. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантира дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семействата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000. Маркетинг. Ни вековни во убав век
песни гордо пееме. Пратеникот од редовите на ВМРО ДПМН од Тетово Александар Велјановски порача дека прашањето околу поставувањето на крстот во дворот на црквата Свети Наум Охридски на Попова Шапка мора да се затвори веднаш и не смее да се политизира. Крстот е дел од црквата како што минарето е дел од џамијата. Крстот на Попова Шапка е поставен како урбана опрема и истиот не е градежен објект и не подложи на процедура за градење како што беше случајот во 2017 година со изградба на џамијата на Попова Шапка на државно земјиште без дозвола за градба. Политичките партии на албанците кои живеат во Македонија треба да знаат дека верските чувства на православните христијани не смеат да бидат тема на меѓусебни препукувања помеѓу Беса, Дуј и останатите. На крајот, да ве подсетам на изјавата дадена на 18 јуни 2017 година од страна на Рејсот Сулейман Ефенди Реджепи и тетовскиот муфтија Ќани Несими во врска со поставување на камен темелник за изградба на џамија без дозвола за градба на Попова Шапка. Ставаме камен темелник на овој свет храм, џамија, на ова историско и туристичко место, на ова прекрасно место каде големиот Бог ја создал убавината. Ова е исклучителен историски резултат. Јас не сум прочитал дека порано тука имало џамија, но еве сега и тоа ќе се реализира, истакна Рејсот Сулейман Ефенди Реджепи при поставувањето на камен темелникот. Затоа што нема градежна дозвола за изградба на џамијата, Рејсот Реджепи рече дека ако цела Попова Шапка нема урбанистички план, тогаш сите хотели, викенд куќи, па и манастирот на Попова Шапка се дивоградби и не знае зошто за џамијата се бара дозвола.
Тој исто така рече дека нему уште пред повеќе години му било ветено дека тука ќе се гради џамија, но досега не било направено бидејќи тогаш немало волја да се изгради џамија. Џамијата е изградена на три спрата со големо минари и пропратни објекти, порача Велјановски преку социјалните мрежи. Советничката Наташа Гавровска од редовите на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Тетово на пресконференција побара одговорност на сите политички субјекти и да не подгреваат поделби помеѓу граѓаните. Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз и Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Тетово ги осудува одделните реакции кои создадоа тензии во Тетово, кои се обидуваат да ги создадат одделни политички субјекти. На Попова Шапка станува збор за црковен имот и верско обележие во дворот на манастирот. Општина Тетово и градоначалникот Касами да се воздржат од било какви провокации и дејства кои можат да предизвикаат сериозни тензии кои се на дневна штета на граѓаните со животот и на меѓународното разбирање. Одговорност на сите политички субјекти, како и на Советот на Општина Тетово, е да покажат воздржаност да не подгреваат раздор, верски и политички и етнички поделби помеѓу граѓаните. Прифаќањето на различностите е сршта на еднаквоста, а Тетово е пример за тоа, истакна советничката Наташа Гавроска. Hey.
Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Максис Дели ги продава своите приватни заштитни знаци Максис Meats, Градина и Сонце. Максис Дели се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Максис Дели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме.
Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586-997-3838 во Менджук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг. Kada je za mina,
Во Тетово е формирано ново културно-уметничко друштво Шара, кое организираше свечена промоција. Свечеността се одржа во нивните исто така нови простории во Тетово, при што беше представена нивната идеја и мисија за работата на ова најново друштво кое ќе го негува фолклорот. Промоторката Милена Илиевска во пригодното обраќање образложи дека името на друштвото е дадено по китната шарпланина, која воедно е опејана и во многу песни. Воедно, како што е Шара колоритна и секогаш различна, така и тие како културно-уметничко здружение отвараат нови порти на традицијата. Фолклорот во Западна Македонија е љубоморно чуван низ вековите, како чеисите на нашите баби и прабаби во нивните невестински ковчези. Фолклорот е една обединувачка нишка на минатото, сегашноста и иднината. Тетово е град богат со културна традиција, а кога станува збор за фолклорот, тука се познатите тетовски староградски песни, гласоечкото пеење, ората, носиите, приказните и легендите. Културно-уметничкото друштво Шара за своја мисија ги има чувањето и негувањето на фолклорот на овие простори, поттикнување на интерес кај идните генерации да станат чувари и пренесувачи на традицијата, афирмирање на културата и поттикнување на зголемена свест за културните вредности. Но да не заборавиме, низ песната и играта се градат најубавите културни мостови. Па така, културно-уметничкото друштво Шара ќе се потруди максимално да создаде подобар интеркултурен диалог, рече Илиевска. Во културно-уметничкото друштво Шара веќе членуваат 40-тина млади лица кои имаат искуство во други фолклорни друштва или здруженија. Новото културно-уметничко друштво ќе има фолклорна група и пејачка секција. Новина е што се планираат одржување на креативни работилници, како за плетење, везење и шиење. Кај нас имаме уште една мисија да ги вклучиме лицата со попреченост во нашиот круг на делување. Па така, дојдовме до идеја за креативна работилница за лица со попреченост. Пред нас се отвара едно ново поглавје, да твориме, да го искористиме искуството на повозрасните генерации и полнолетноста на младите што допрва доаѓаат за да направиме многу повеќе. Во план ни е организирање на детски фолклорен фестивал, но и фестивал за ветераните во фолклорните групи. Посакуваме да оствариме соработка со културните здруженија ширум Македонија и надвор од неа. Па така со ова ново здружение ние ќе понудиме на нашата публика еден поинаков, поблизок пристап кон традицијата. Ако не ја негуваме, ние ќе заборавиме кои сме. Таа не обединува, не прави горди на тоа од каде сме, кои сме и што оставаме за нашите потомоци, истакна Илиевска. На промоцијата присуствуваа голем број на жители на Тетово, меѓу нив и представници на други здруженија од областа на културата. Вашето присуство вечерва и поддршка многу ни значи, посебно што пред нас стои еден голем пат. Ќе се потрудиме да ги исполниме очекувањата и ќе бидеме достојни представници на фолклорното богатство на ова подрачје, порача председателката на културно-уметничкото друштво Шара, Нада Симовска. Просториите на културно-уметничкото друштво Шара се на улица 29 ноември во Тетово, а таму ќе се одржуваат и пробите и активностите. Yeah.
Институтот за демократија, човекови права и дигнитет Скопје јавно побара одговор од македонската влада и фирмата Бехтел Јенка, зошто на огласот за вработување на работно место водач за односи со јавност се бара кандидат со северно-македонски мајчин јазик, а не македонски јазик, како што официјално се нарекува согласно законот. Зошто во албанската верзија македонскиот јазик е наведен како мајчин јазик на Република Северна Македонија и зашто во огласот за вработување од Бехтел Јенка македонската верзија е последна по англиската и албанската. Огласот за вработување е спротивен на одредбите на Законот за употреба на јазиците, ги дискриминира македонците и треба веднаш да биде остранет или коригиран, бара Институтот за демократија, човекови права и дигнитет од Скопје. Тоа би било се за денес. За крајот во Катчето за најмладите, да ја чуеме приказната чудесната флејта. Ви посакувам пријатен ден. Чудесната флејта. Многу одамна се живеела некоја жена со својот син. Не биле многу богати. Имале само куче и парче сува земјица. За да го одгледа сина си, мајката морала постојано да работи. Синот израснал силен и работлив. Тој најдобро од се што знаел
е да свири на флейта. Откако ќе сработел се што треба во полето, тој ќе ја земел флейтата и ќе ја ставил на усните. Само што ќе почнеле да се слушаат звуците од неговата флейта, се наоколу замирало. Изворчињата престанувале да течат. Облаците повеќе не пливале по небото. Птиците не пееле, а мајмуните престанувале да се задираат еден со друг. Сите луѓе од околијата го фалеле младиот музичар. Кога девојките од богатите домови, кои го минувале времето во забава и безделништво, ја слушнале музиката на момчето, секоја од нив сакала да го земе за маж. Но тоа сите ги одбивало. Па така, само бендисаните керки на богаташите постојано размислувале како да го погубат флейтистот. Еднаш, додека тој се шетал по полето, тие го грабнале и го фрлиле во длабока јама. Откако синот не и се вратил на вечер, мајката горко заплакала и го пратила кучето да го најде сини. Кучето со силен лаеш почнало да трча натаму наваму. А момчето кое паднало во јамата било живо и здраво, само што паднало во бесознание. Тој го слушнал лаежот на кучето и го повикал. Кога кучето дошло до јамата, тој му порачал да му ја донесе флейтата од дома. Кучето со радосен лаеш отрчало до куќата и почнало да се качува на покривот каде што стоела флейтата. Откако мајката разбрала во што е работата, ја зела флейтата и му ја дала на кучето. Тоа ја зело флейтата со заби, отрчало кај јамата и му ја фрлило на својот стопан. При првите звуци од флейтата, птиците престанале да пеат, мајмуните да се задираат еден со друг, и сите се собрале покрај јамата за да слушаат. Мајмуните се качиле на една гранка која се беше свила крај јамата, ја спуштиле длабоко, па момчето се фатило за неа и излегло надвор. Откако се вратил дома, тој продолжил да се живее среќно со мајка си како и порано. Но откако девојките виделе дека момчето се вратило здраво и живо, повторно ги обзела омраза и почнале да коваат нов злокобен план. Па така, за време на еден лов, тие го фатиле момчето, но овој пат го фрлиле во длабок дол. Откако паднало во долот, момчето почнало да се искачува нагоре. Се искачувал тој цели 3 години. Се хранал тој со корења од растенијата, а вода пиел од кладенците. За тоа време мајка му се изнаплакала солзи. На крајот дошол денот кога момчето се искачил до крајот на долот и се нашол на голема ливада обсипана со сонце. Откако разгледал наоколу, тој видел едно поле со речиси созреан ориз. Момчето се израдувало и тргнало кон полето. За 3 години колку што се искачувал по долот, јадејќи корења и пиејќи вода од кладенците, тој толку ослабнал и бил обраснат со брада, што повеќе личал на мајмун отколку на човек. Полето го чувале 2 девојки од блиското село. Кога го виделе момчето, си помислиле дека е мајмун, па сакале да ги повикаат луѓето со лакови и стрели, но тој им викнал: «Не, немојте да стрелате. Јас сум човек кој настрадал од непријатели. Дајте ми да каснам нешто, а јас ќе го чувам полето од мајмуните». Од тогаш тој почнал да го чува полето, а девојките му донеле оризова каша. Првиот пат дошла по старата сестра и уште оддалеку грубо свикала: «Еве ти ја кашата, земи да јадеш, грдотио валкана». Вториот пат дошла по младата сестра, му се доближила и му рекла: «Брате, ти донесов ориз. Јади ми со здравје, јас самата го направив». Еднаш пак, 2 сестри заедно му донеле ориз. Момчето побарало од нив оцет и чешел, за да се ја исчешла косата. Девојките му донеле тоа што барало момчето. Но по старата, при тоа јадовито рекла:
Ех, да не си намислил убавец да се сториш. А помладата пак му понудила огледало. Той се измил, се изчешлал и станал убаво, стройно момче. Постарата сестра прва се влюбила во него и сакала той да и стане маж. Таа му кажала за тоа на татка си. Той не се зачудил, ами само се насмевнал и поставил услов. Зад нашиот дом има две патеки. Едната е убава, а другата е целата со гармошки. И двете треба да се уредат. Утре секоја од вас нека се избере по една и нека се фати за работа. Кај која ќе дојде момчето да ѝ помогне, таа и ќе си го земе за маж. Наутро по старата сестра станала уште во црни зори и отишла кон патеката каде имало помалку работа, а на помладата ѝ останала онаа со грмушките. Момчето тргнало да им помогне и веднаш се упатило кон помладата. По старата сестра се налутила и му се пожалила на татка си. Зошто е толку глупав? Та не дојде каде имаше помалку работа, туку се упати кон патеката со грмушки. Татко ѝ се насмевнал и ѝ рекол: «Во ред, утре и двете подгответе му ручек. Она јадење што тој ќе го изеде, значи дека таа што го сготвила, ќе се омажи за него». Постарата одбрала ориз со месо од елен. Помладата пак, како и обично, подготвила ориз со сос и рипчиња. Момчето повторно и помогнало на помладата и јадел заедно со неа, а не со постарата. Не сакаше бел ориз со месо, му се пожалила постарата сестра на таткото. А ете, оризот со сос го изеде. Таткото повторно се насмевнал и рекол: «Сега секоја од вас нека му подготви постела. Чија постела тој ќе одбере, за таа сестра и ќе се ожени». Постарата сестра подготвила белоснежна покривка, шарена рогозина, многу убава постелнина, убав душек и извезена перница. Помладата пак зела кафеава покривка и обична постелнина, а наместо перница ставила дрвена перница. Откако завршила со работа, таа отишла во кујната и почнала да преде. Момчето исто така дошло во кујната и долго си му абетел со девојката, а кога дошло време за спиење, тој ја одбрал постелата што таа ја подготвила. Следниот ден, татко им и направил свадба. Повторно се зачуле звуците на флейтата, славејќи ја чистата љубов. Момчето со својата млада жена се вратил кај мајка си и така продолжиле да живеат со труд и во убавина. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.